Теа.Стојановска го има следното прашање, вели дали е добро секој ден да се јадат варени јајца. Теа, добро е и јас изминатиов период, значи се работи за период од 3-4 месеци во кој што секојдневно имам барем три до четири јајца минимум, ги јадам комплетно со се жолчка, белка. Најголемиот страв, зошто луѓето сметаат дека со јајцата ќе си направат штета, е поради табу темата која што од порано ни е пласирана дека жолчката го покачува холестеролот. Но, она што се почесто се зборува и кој што многу научни студии го тврдат е дека мастите, жолчката, мрсното месо и така натаму имаат многу помал удел во покачувањето на холестеролот, за разлика од шеќер, пушење и немање на физичка активност. Овие три работи ти се најголем причинител за појава на холестерол, така да не се секирај за јајцата, слободно конзумирај ги, продолжи ги, и се одлични по состав, и протеини, и минерален состав, така да конзумирај ги и воопшто не се плаши. Она што треба да се плашиш во врска со холестерол е шеќерот и целата процесирана храна.